со надпреварот против тимот на Кросинг, кој што ќе се одигра утре во Скопје. Женскиот кошаркарски клуб Клубски го започнува своето трето учество во рамки на првата женска кошаркарска лига на Македонија. Фактот што деновиве репрезентативката Ванеса Василевска го продолжи договорот со нашиот клуб, сигурно ќе биде мотив плюс за останатите кошаркарки на престојниот дуел со Кросинг да го дадат својот максимум и да остварат поволен резултат во рамки на првото првенствено коло. Свој настап викендовки имаат и кадетите на Клубски, кои што во својот премиерен настап на домашен терен ќе ја пречекаат женската екипа на Бадел. Надпреварот е закажан за во недела во спортската сала на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо.